Од понеделник, градската обшта болница 8 септември од Скопје, по пауза од 13 години, повторно ги отвора вратите на центарот за физикална терапија со хидромасажа, целосно обновен, опремен со најсовремени базени, сауни, кабинети за масажа. Одделот за физикална терапија стана најсовремениот ваков објект во јавното здравство. За целосната обнова на базените и целокупниот центар за рехабилитација инвестирани се 25 милиони денари. На денешната промоција на современиот оддел присуствуваше и градоначалникот на Карпош Стефче Акимовски. Комплетно финишира, односно финализира работите во телот на физикалната терапија, односно во оддел за физикална терапија, каде што се ставија во функција новите, се ставија функција базените кои што долго време не беа во функција, односно повеќе од 13 години. Беа оставени на завод на времето и не можеа пациентите да ја добиваат оваа услуга во градската обшта болница 8 септември. Составувањето во функција на овој дел и со оваа комплетна реконструкција, која што е во износ од 25 милиони денари, сериозно се подига стандардот на градската обшта болница 8 септември и се заокружува целиот процес. Она што е значено е што со оваа инвестиција во градската обшта болница 8 септември се заокружува целокупниот процес и по операциите, наместо да се испраќаат пациентите во други останови, ќе ги добиваат сите услуги на едно место. Физикална по 19 часот и во викендите ќе биде отворена и за сите други заинтересирани кои имаат потреба од ваков вид на услуги. Со постојано присуство на нашите физиотерапевти, физијатри по потреба и исто така и кога ќе се работи комерцијално, ќе имаме наши физиотерапевти кои ќе ја следат работата и тука нудиме неколку типа на масажи кои се на терет на фондот за пациенти, но за здравата популација се со многу популарни цени. И мислам дека ќе имаме многу поголем број од пациентите попладне, ќе имаме односно во вечерните часови и во време на викендот ќе имаме дополнување на приходите за нашата установа. Објектот се очекува годишно да дава услуги за над 3000 возрасни и околу 1000 деца кои имаат потреба од ваков вид на физикална терапија.